Во Организација на Националната федерација на фармери на Македонија во петок 29 ноември со почеток во 14 часот во салата на Советот на општина Кочани ќе се одржи работилница со жените од руралните места во Кочанско. На средбата ќе биде презентирана мерката 115 подршка на активен женски член во земеделското домакинство. Како дел од Националната програма за развој на земеделството и руралниот развој за периодот од 2018 до 2022. Со оваа мерка, Министерството за земјоделство доделува до 180.000 денари еднократна и неповратна финансиска подршка за инвестиции што ќе придонесат за развој на руралните средини на женски член на земјоделско стопанство. Мерката предонесува кон родова еднаквост и кон промовирање на принципот на недискриминација. Работилницата во Кочани опфаќа презентации на теми за човековите права и родовата равноправност, а може да ја следат и сите заинтересирани.